Ај, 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 сега ќе ме распнат опет. Пред некој ден одев пешки низ Скопје, сѐ уште одам пешки, без разлика што е загадено, тоа е моја грешка. Воздухот мирисеше на алкохол. Веќе стана нормално и секојдневие да секој еден возрасен маж и возрасна жена од икс години до икс години, тоест до засекогаш, на дневно ниво испие чашка, две, три, четири, пет. И тоа се подразбира како нормално конзумирање, како шо ти е на тебе, па најнормално е да седнам ја да испијам две раки и две пива со другарите. Не, срце, не е нормално, алкохоличар си. Сѐ што е без кое не можеш да живееш, се вика зависност. Знам, been there, done that, сум била. Знам што значеше за мене алкохолот, исто како што знам што значи за мене храната. Јас до ден денес се борам со храна, хедонист сум, сакам да уживам, ми треба мирис и вкус. И сега кога јас, еден идиот кој што пиел икс на ента количина, за да го истера денот, за да, не знам, избега од нешто, пошто многу, многу од луѓето овде бегаат, знаеш, бегаме од реалноста и бегаме со опијати. Страшно кога ќе ги видам магариња на 50 години нашмркани по вециња, мислам, на што личи тоа, бе, луѓе? Кај ти е паметот? Или 45-годишна женска, да се начукаме, да се начукаме. Сериозно? Мислам, знаеш, не е ова некој его трип. Стварно ќе напишам книга, па ќе видите кроз што сѐ поминав и што значи кога денот мора, во денот мора, а сите го правите тоа, знам дека го правите тоа, да се напиете барем чашка.